Куќата во Скопско Тафталиџе на гостиварскиот градоначалник и прв човек на Алијанса за албанците Арбен Таравари по цена далеку пониска од пазарната му ја продал пратеникот од Дуи Исмаил Јаковски, кој пет мандати беше градоначалник на Пласница и чие семејство е собственик на Пуцко Петрол. Макфакс дојде до официјален документ кој покажува дека последниот собственик на куќата во Тафталиџе пред Таравари да ја купи бил пратеникот Јаховски заедно со неговата сопруга. Со купувањето на куќата Таравари во соседство е обкружен со видни бизнисмени, но и политичари од Дуи. На неколку чекори од неговиот двор живее министерот за финансии Фатмир Бесими. На истата улица кај Бесими, куќа има и бизнисменот Фатмир Етеми, кој всушност е поранешен пратеник на ПДПА, кој изгради деветкатница кај мајчин дом во аеродром. Иако му ја продаде куќата, семејството Јаховски останува прв сосед на Таравари, оти неговата сопруга според катастарот е собственичка и на соседната парцела. Според анкетниот лист пријавен во Државната комисија за спречување корупција, Таравари за квадрат платил 576,5 евра, иако пазарната цена за квадрат надминува 1500 евра. Таравари во повеќе наврати изјави дека платил реална цена за куќата, но не даде дополнителен коментар на обвинувањата за наводен партиски пазар и сомнеж за корупција. Пратеникот од Дуи Јаховски пак не одговара на прашањата зошто му направил попус на Таравари и со тоа оставал простор за сомнеж за корупција, но и политички пазар како што обвинува опозицијата. Таравари истовремено со купување на куќата за која навел дека вреди 150.000 евра, во анкетниот лист пријавил и кредит од 100.000 евра. Државната комисија за спречување корупција ги истражува сите наводи во анкетниот лист на Таравари, вклучително и цената на оваа куќа. Во меѓувреме управата за финансиска полиција пак, како најповикана институција за следење на патот на парите и откривање криминал во функционерските кругови, ја нема никаде да одговори за случаја за купување на овој имот.